Цената за која ЕСМ ќе учествува на тендерот на ЕВН Хоум ќе биде 48 евра за мегават час, што е за 20% повеќе од досегашната. Државните електрани ќе понудат 100% од потребната количина на електрична енергија за домаќинствата кои струја добиваат од универзалниот снабдувач. Ова е воедно и единствената понуда која пристигнала на тендерот. ЕВН Хоум како универзален снабдувач на електрична енергија на денешниот тендер за набавка на електрична енергија за задоволување на потребите на корисниците за периодот јули-декември 2022 доби само една понуда од АД ЕСМ. Информираат од ЕВН. Цената на ЕСМ има најголемо учество во крајната цена која ја плаќаат граѓаните и истата регулаторна ќе треба да ја утврди во текот на наредната недела. Таа ќе зависи од повеќе влезни параметри, како што се цената по која АД ЕСМ ја продава електричната енергија на ЕВН Хоум, цената на преносниот систем оператор МЕПСО, цената на операторот на пазар на електрична енергија МЕМО, како и цената на дистрибутивниот систем оператор Електродистрибуција.